Пуста сиромаштија. Абе, што лошо кажав? Што лошо кажав? Оти кажав, оти брашното ми го изеле глувците и будало ме направија. А оној, што глупости изнатер се, што глупости изнакажа, демек, тунчот му го изеле злато, сребро, се му изгризале и збором му го примија. Ти бил богат. А јас сиромав, абе, сиромав, сиромав и умно нешто да кажи, оние богатите не му го примаат ни збор, ни... Приятеле, кујунчијата го нема. А? Го нема. Кажи што е работата, може, јас можам да ти помогнам. Ами, најдов на нива во едно чупче, ке се со стари пари. Па, си велам да му ги пробавам јас на кујунчијата, да си купам газје, брашно, сол, шекер, нешто што треба за по дома. Аха, аха. Епа, кујунчијата, ете го нема неколку дена да го отвори дуќенот. Знаеш како ќе направиме? А. Ако сакаш, дај ми ги ти мене овие пари, ако се стари. Аха. Па јас ќе ти дадам се што ти треба за дома. Ами, така најдобро ќе ми ни да направиме. От јас немам многу време за чекање. Ако, ајде, ел, влези. Да влезам, а? Влези. Ајде. О, пријателе! Ја излези троаде, излези нешто да те опита. А, чорбаджи Димитрија, ти си, кажи. Слушај ме, сега село таму со чорбаджите ден муабет скршивме. Абе, многу глувци се појавиле во село, кај тебе глувци има? Абе, осте сега глувци, чекај тука малку, чекај сега да ти кажам имам нешто. Што ќе ми кажеш, де? Гледај сега, гледај. Утринава. Еден селанец дојде кај мене, те бараше тебе. А. Арно, ама тебе те немаше. Епа. И ми даде некои стари пари, јас не знам какви се. А. Јас му дадов што му требаше брашно, такви работи, и му ги зедов парите. Ја да видиш какви пари се овие. Чекај да видам. Старо злато, старо стребро. Велиш, утринава дојде на мене. Да, да. Биди за ум на сите дуќанчи, а најмногу мене ум да ми биди. За друг пат да си седам во дуќанот,
оти тој што има дуќан, треба во дуќанот да си седи. Затоа што што носи датиката, што носи миго, не носи ни годината, ни веко. Е, затоа ќе си ја скршам ногата со овој чекан, друг пат во дуќанот да си седам.